Добар ден, драги гледачи, еве како што може да видите, правиме голема донација. Овдека оваа донација, драги гледачи, ќе носиме за социјално загрозени граѓани на град Куманово во место викано Башче. Еве даваме, може да видите, доста богато. Детергент, брашно, сол, зејтини даваме, оригинал сокови исто така. Е, може да видите, шеќер даваме, ориз даваме тука. Јуфти даваме, исто така пак шекер, кафе, благи работи, нови чорапи даваме, исто така супи, конзерви, крпи, благи работи, исто така натаму. Еве, драги гледачи, ова сето е богато тука, сега ќе го спакуваме сето ова во овие кутии и ќе го однесеме во населбата Башчи, во Куманово, за социјално загрозени граѓани на град Куманово. Добар ден, драги гледачи, сега се наоѓаме во Куманово, во населба Башчи, им помагаме на нашите браќи и сестри во храна, во пијалоци и средства за лична хигиена. Голема благодарност до нашиот брат Мерджан Демирели, што тој ни помага, ги собра луѓето тука, ние му се заблагодаруваме да е жив и здрав. Благодарам на тебе, Иване. Голема благодарност за Иван, ова е втора акција која имам побарен од него, по втор пат излегува во сусред. Знаеме дека не можеме сите, меѓутоа, нели, во континуитет ќе ги минуваме една тура, наредна тура ќе биде. Иван се отсекуваш не само во Куманово, подарува на сите социјално загрозени семејства и сите они кои не работат и сите они кои поединачно ќе побарат од него, тој секогаш излегува во пресет. Поради тоа, јас сум многу закон на Иван и затоа сакам да се работувам и ние се работуваме и понатака ќе се работуваме. Јас се надам дека денеска е голем ден, денеска е Рамазан. За овој Рамазан на овие семејства кои се социјално загрозени им е многу битна оваа помош што ја подарува Иван. Инаку се надеваме да дојде време да не подаруваме вакви работи, да даде Господ сите да се вработени, сите да има своја екзистенција и да не дојдат овакво дерешко. Уште еднаш благодарам до сите и се надевам дека нашата соработка ќе продолжи уште во поголем опит. Благодарам на вас. Голема благодарност, брате Мерчан, до тебе. Во име на нас, живи, здрави, со Бог напред. Уште ќе помагаме кај можеме, колку можеме. Благодариме. Благодариме на сите што дојдовте, да сте живи, здрави. Среќен и празник. Рамазан.